Dr. Vesna Markovska, pedijatar od Berovo, je dobitnik na najvisoko to priznanje na Lekarskata komora za 2021. godina, plaketata Svetina Umohridski. Dr. Markovska pruža zdravstvena zaštita na okolo 4000 pacijenti. Ta je posvetena na volonterska rabota i na preventivni pregledi na novorodeni i dojenčinja, kako jedinstven pedijatar v okolinata na Berovo. Благодарение на незината волонтерска дејност, породилниот оддел во Обштина Берово се уште обстојува и се поддржува. Наградата Светина Умохридски е највисокото признание на комората кое се доделува на доктори на медицина за особени остварувања во областа на здравството, односно на доктор кој особено се истакнал со своето и одговорно извршување на докторската професија. Јавното предпријатие Камена река започна со изградба на нова канализациона и водоводна мрежа во централното градско подрачје на Македонска Каменица. Станува збор за изградба на главна и секундарна мрежа во должина од над 250 метри. Веднаш по изградбата на канализационата мрежа продолжуваат активностите за инсталирање и на нови водоводни линии за потребите на овие домакинства.